Целокупното раководство на Општинската организација на СДСМ на Виница деновиве си поднело колективна оставка и преминало во редовите на Демократскиот сојуз на Павле Трајанов, објавија неколку портали во државата. Причината за тоа било селфито на лидерот на партијата Зоран Заев со терористи од Куманово. Веста, точна или не, ги размрда политички наелектризираните граѓани, кои збунети од бомбите на опозицијата, од акцијата на МВР во Куманово и оставките во владата, практично не знаат на кого да му веруваат, а на кого не. Фејсбук лиферуваната информација денеска беше демантирана од првите луѓе на партијата во Виница, кои заинтересираните портали и други медиуми велат дека немало колективна оставка и преминување во друга партија, туку дека преку лажен профил е лансирана небулозна измислица. Како стојат работите, нешто чудно се случува во државата. Имено и во време кога политичката ситуација во државата е сериозна и чувствителна, поединци наоѓаат мотивација да протурат во јавноста разни шпекулации како форма на меѓупартиски подметнување и поигрување. За некои тоа е несериозно, за други само обична политичка игра. Но во основа, никој не води грижа за реакциите, ефектите и контраефектите во јавноста. Иако и медиумите и граѓаните денеска прочепкаа за сѐ што станува збор, што би можело да значи дека целта можеби е делумно постигната.